Добро вечер, почитувани гледачи. Ке имате можност да ја проследите емисијата Актуелности на фреквенцијата на Амазон Телевизија и во неа редовниот гостин, господин Игнјат Панчевски, вам добро познатиот адвокат од Македонија. Препоканувам останете, каде што ќе го проследите излагањето на нашиот почитуван гостин, ќе зборуваме за случувањата во нашата мала приубава Македонија. И проследите не. Ве поканувам, останете на фреквенцијата Амазон Телевизија. Добро вечер, добро вечер, господин Панчевски. Како и секогаш ќе имаме што да зборуваме. Има секојдневно случување во нашата приубава Македонија. Така да предлагам веднаш да започнеме за да позборуваме за случувањата во Македонија и најмногу на политичката сцена се разбира. Денуваве беше и се замина господин Кодзијас. Тој дојде и се замина. Што ќе биде понатаму според вас, вашето видување? Лично мислам дека ќе биде истото што беше и досега во изминатите 20 години. Бидејќи ова не е сериозно земена обврска дека треба да се направи нешто, тоа што требало да се направи, направено е. Сменето е знамето на Република Македонија уште на почетоците од нашето самостојување по барање на грците, за да може да се случи на времената спогодба, која што е до ден денес во сила, и таму не ги пишува Република Македонија и Република Грција, туку едната страна и другата страна. И тоа ги задоволува потребите и за едната и за другата страна, затоа што во суштина оваа тема апсолутно ниту ќе се реши како што грците замислуваат, ниту ќе се реши како што македонците замислуваат, бидејќи нема што друго да се реши освен Македонија, што е Република Македонија, таа е и ќе остане. А за светот, некои ни го почитуваат уставното име, некои не квалификуваат како поранешна БЈРМ и така натаму, но најважно е, како одговор на вашето прашање, дека дојде како да воопшто не дојде. Ниту имаше стрес, ниту имаше восклик на задоволство, туку како обичен турист, дури грчките туристи кои доаѓаат во Македонија, во посета на Скопје и на другите градови во Македонија, се разбира, Гевгелија, Битола и така, кој заради пазар, кој заради шетање, кој заради некои други причини, за них повеќе се чувствува нивното доаѓање, отколку што се почувствува доаѓањето на Коцијас. Кода беше на брзина, кода ќе му летне авионот да побегне што поскоро. Наравно очекуваше дека ќе има, ќе се донесат разноразни предлози, па ќе се разговара, па ќе се анализира. Ова испадна како што јас прогнозирав, а и многу други како мене, дека ова е само една куртуазна активност и ништо повеќе, затоа што и одлуката на Советот за безбедност при Обединетите нации е Македонија и Грција да разговара, а не да преговара, да разговара. А во тие разговори може некоја ќе се роди некаква идеја. Како, например? Па да не прими Европа во нејзините граници, како една од нејзините членки во Европската Унија, и автоматски со тоа гасне приказната за потребата грците да се плашат дека некој ќе им го побара делот назад, што им е даден како бакшиш во 1913 година со мировниот договор во Букурешт. После завршувањето на Првата светска војна од 1913 година. Значи, Кодзијас не направи ништо лошо со неговото доаѓање, освен што малце си го крена рейтингот во Република Грција заради подготовки за избори. Значи, го дигна рейтингот и на неговата партија,
автоматски се појавија и опозиционите партии кои го напањаат и практично се се претвара во политика. Никој не го гледа бизнисот што Грција го прави со Македонија. Практично најголемиот дел од Македонија е во раците на грчките инвестиции, грчките компании, грчките инвеститори. Вие сметате дека нема да се смени името? Никогаш. Ниту има било каква теоретска шанса. Тоа што има црвени линии, па се поместуваат, па се качуваат, па се симнуваат, тоа е се една вообичаена акробатика на дипломатијата, на политичките партии, за да може да го држат во тензија своето гласачко тело и за евентуално со редовни или предвремени избори да добијат некој гласач повеќе. Буквално не верувам никогаш дека Македонија ќе го промени името, ниту ќе се промени ни со горна, ни со долна, ни со заграда, ни без заграда, тук ниту ќе се промени уставот. Практично се поставуваат тези, да не кажам услови, кои што никогаш никој паметен не би ги прифатил ни на едната страна, ни на другата. Да речеме, што е она кајна што во моментот е негативно, а тоа е што постојано се колнеме дека немаме територијални претензии. Па како ќе имаш територијални претензии кои едва чекаш да дојде летото и да почне сезоната на годишни одмори и да идеме на топлите мориња се бањаме. Кој размислува за повраток на одземената територија или одземената од големите сили дадена на Грција територија, како некаква сатисфакција за учество во таа војна, на страната на сојузниците, меѓутоа, одењето на стоти цилјади туристи во Грција не е тоа инвазија, не е тоа со намера да се окупира Македонија, делот од Македонија па се врати назад, да се приклучи. Сакам малце со бедрино да пристапам тоа, затоа што сите станавме сега политичари, експерти за меѓународна политика, гледајте ги утринските програми на сите телевизии, само пензионерите се тие кои што знаат рецепти за надворешна политика, за внатрешна политика, не гледаат дека целата работа е занесување и на грчкото население, и на македонското население, занесување или префрлање од главната тема, а главната тема е економијата и сиромаштијата. Како што е Грција економска, во економска дупка, така и Македонија во економска дупка. Ама политичарите одбегнуваат тоа да го зборат, бидејќи Европа буричка во джебот, па се ги им даде 70 милиарди евра, ми се чини, одвој од својот буџет за оваа година, на грците како помош економска. Кај нас нема помош, од кај нас, да речеме, ние им даваме помош на земјите од Европската Унија, со тоа што им праќаме бесплатна школована работна рака. Наместо да земат робови, да ги носат со бродови од Африка, како што тоа било пред не знам колку векови, сега се имаат робови кои што сами им одат таму, само колку да наполнат стомакот за бедни, сега и таму бедни, плати како што овдека кај нас, па ги нема ни толкви, ни толкави. Во рамките на вашето прашање, што понатаму, очекувам дека и понатаму оваа тема ќе биде како една од дежурните теми за кои што ќе зборуваат политичарите, ќе се силат позицијата и опозицијата, кој е поголем патриот, кој не е патриот, ама тоа е се за употреба за гласачкото тело. Тоа ништо не е сериозно, кое што ќе има последици по Македонија, бидејќи воопшто името не е причина за да не влеземе во Европската Унија, бидејќи тамо ние имавме пристапни документи, таму имавме многу години позитивни оценки дека ги исполнуваме сите услови да станеме членка и да почнеме да договараме кој ден ќе го определат за да влеземе во Европската Унија.
Значи, името апсолутно не е причина за да влеземе во Европската унија, туку Европската унија е затворена и се отвара само за потребите на НАТО и на Америка, како, например, што се отвори сега за Црна Гора, заради тоа што Црна Гора има море, на Америчката армија, на НАТО и другите сојузнички држави им треба водени бази, каде што ќе ги одмараат посадите, каде што ќе ги сервисираат бродовите или ќе ги поправаат бродовите и така натаму, и така натаму. Македонија апсолутно не може да биде градирана како Црна Гора, бидејќи Македонија нема море. Во смисла за употреба за воени цели, стратешки цели, како што сакаат да кажат. Значи, ние во Европа да не очекуваме, бидејќи јавно кажаат дека до 2025 година нема да примат никој. Значи, од тога ще почнат да размислуваат. А јас и да погодам сега во вашата емисија, да дадам точна прогноза, може нема да ја доживеам таа година кога ќе не прими Европска унија. А не само мојата генерација, и други генерации нема да доживеам да влезам во Европската унија. Но најважно е дека Европската унија е отворена за нас во рамките на слободната размена на луѓето, пошто можеме да одиме во секоја држава во Европа, Западна Европа, размена на идеи, секогаш која ќе се појави некој квалитетен студент од кај нас, од тие се надпреваруваат кој ќе му понуди по поволни услови да прејде кај нив, да се дошколува кај нив, да се развива кај нив и конечно профитот од нивното развивање да го користат тие, наместо овдека кај нас во Македонија. Значи, имаме движење на луѓето, на идеите, уште што немаме движење на парите. Единствено движење на парите, во вистинска смисла на зборот е, времето до доаѓањето на новата власт, кога парите се изнесуваа од Македонија со авиони, со службени возила, со приватни возила, со затемнети стакла, со проаѓање преку граница со добро вечер шефе или добар ден шефе или добро утро шефе, со изнесување на разни документи, па дури некои, например, преку граница и слободно сигурно носеше и своето оружје, и затоа не одговараше ни таму, ни тука кај нас. Со други зборови, ние сме во Европа. Ама кој оди во Европа? Тие што имаат малце пари. Инаку, нас не ни е забрането да влеземе во било која европска земја, како туристи. Па некој да појде, па да се квалификува или да се најави дека сака да работи, бидејќи е остручен за ова, само да им каже, ако им одговара, одма ќе го взема. Во моментот, само на Германија и требаат околу 2 милиони работници од сите профили, од квалификувана работна рака, па до високообразовна интелектуална сила. Тие отворено тоа го кажуваат, има отворен повик и затоа, гледайте, сите што мислеат дека влегуваат во демократија, демократски се испразнија. Бугарија е со една третина од населението испразнета. Србија е со една третина од населението испразнета. Македонија е со една третина, може и повеќе, од населението испразнета. Косово е исто така испразнето. Иако се што почне и се заврши беше околу Косово, а всушност они мислеат дека на нив им се прават некакви услуги, отстапки, ги уништија. Нимаат индустрија, ниту имаат луѓе, немаат ништо, освен што имаат болна перспектива, бидејќи осиромашениот уранијум што го фрла натовците за време на бомбардирањето во 1999 година, наводно, кога требаше да се сруши режимот на Милошевич, они го срушија Косово и го направија болно и веќе почнуваат да се гледаат последици со зголемен рахитис, со зголемени заболени од разни болести од типот на рак и слично.
за жал, сите ја плаќаме цената на непромислеността што допуштивме една група шака платеници да ни го слушат еден златен систем кој што не верувам наши генерации, барем во наредните 50 на години, може и до 100, дека ќе го доживеат тоа. Дали ќе се вика тоа социализам, дали ќе се вика капитализам, или тоа богатство на дух и на джеп, не е важно како ќе окрстиме, само нека се оствари, барем за 50 на години ќе бидам презадоволен. Господине Панчевски, дали реформираното обвинителство ќе дојде? И ако дојде, кога би било тоа? Пред се имам случајот со малиот покоен Алмир. Па ве молам вашето мислење, вашиот став за ова. Така сега. Значи, сакам да кажам дека не е реформирано обвинителството. Може би само спреку една светла точка со оформувањето на специјалното јавно обвинителство, па нешто се движи. Бидејќи освен движење нема завршница, заради тоа што истите судии се, истите обвинители се, истите административци, истите телефони се исто по судовите и по обвинителствата, освен во специјалното јавно обвинителство, за кое што ова што го кажувам не важи, за него имам сосема други мислења и оценки. А практично се случува следното. Мафија. Буквално. Судско-обвинителска мафија. Ова со Алмир е конкретен предмет, каде што јас не сум бил адвокат. Нити имам било каков тесен контакт со содржината, со доказите и слично. Но доволно е она што го видов на телевизија како снимка, за да заклучам дека во патничкото моторно возило е употребено како средство за извршување на убиство. Затоа што, случајно или не, ми се чини на канал 24, пуштија видеозапис сосема различен од тој што преку другите канали беше лиферуван. А јас го видов следното. Како во една осветлена површина, како улица, бидејќи од едната страна беше со дзид, како на еден човек му вика на детето напред со раката, значи му вика оди или бегај, мртајќи, значи брзо се отстрани детето со точак, качено на точаче, вози, како трета поред доаѓа позади таткото на детето патничко моторно возило со отворена десна врата. Значи, немал време или од стартување силно, или не знам од кои причини, таа десна врата била отворена. Меѓутоа и се гледа како позади возилото трча уште еден, а позади него на 2-3 чекора уште еден човек. Трча сите во правецот на движењето на малиот Алмир, и возилото и таткото. И се гледа како возилото удара десно со десното предно крило и веројатно на тој начин е повредено и детето. Односно, усмртено детето. Тоа возилото е како предмет за извршување на делото и според мене, според она јас што го знам и што го гледам, тоа е убиство. Меѓутоа, зашто обвинителство во последен момент преквалификација прави, иако за мене казната е голема и за едното и за другото дело. Нема да го стрелаат човекот, меѓутоа ќе има голема временска казна. Но прашањето е зошто мораше да се иритира семејството на погинатото дете, поширокото семејство, јавноста и слично, со преквалификација, ако веќе тоа е последицата. И тоа нема што друго да се прави. Нема никој да му даде осудителна пресуда, не е тоа сообраќајка на булевар, па претрчало детето од невнимание, овој го сгазило со небрежност. Значи, во рамките на прашањето ваше, сега ќе ви кажам како во еден конкретен предмет, мој канцеларијски, за слична работа беше вклучена судската и обвинителската мафија во Гостивар.
Сега ќе ви кажам точно, тоа беше пред неколку години. Ми доаѓа во мојата канцелярија во Скопје една група луѓе со молба да ме ангажираат да бидам бранител на таткото на еден од присутните, затоа што по пладнето сгазил предходниот ден по пладнето сгазил човек, виѓајќи се човекот на бицикл, на точак, а од позади доаѓа лицето со джип, кој што го удара управувачот на точакот од позади грб и го фрла десно. Меѓутоа, како што го фрла десно, тоа е тротуар од десната страна со ширина од 120 сантиметри. На половина од тротуарот има бетонска бандера, значи на 50 сантиметри, а на останатите 50 сантиметри е празен простор помеѓу бетонски ѕид. И како што човекот вози позади велосипедистот, како што гудра, велосипедистот лета заедно со точекот помеѓу бандерата и ѕидот. Во тие 50 на сантиметри. Проаѓа низ тоа, паѓа точекот доле, паѓа и управувачот на точекот, со тоа што главата му е на предното тркало на жиците, на доаѓаат на луѓе за да помогнат, меѓу нив доаѓа еден доктор, и тој го затекнува повредениот уште жив, меѓутоа за да му е симне главата на тротуарот на порамно, да не му биде на жицата, на жиците од првото тркало, тој го фаќа, му ја преместува главата и веројатно при тоа движење направил некој изместување на некој нерв и тука починува. Но важно, жив е во моментот кога докторот го гледа прв. И сега, што се случува? Доаѓа дежурен истражен судија, наредува на полициските службеници да направат вештачење, сообраќајно вештачење, буквално така стои сообраќајно вештачење, и да ги вештачат сите траги и предмети од сообраќајната незгодна. Буквално вака пишува во наредбата и во вештачењето. Меѓутоа, таков став има дежурниот истражен судија, што излегува со дежурниот јавен обвинител по пладнето. И така почнува постапката. Меѓутоа, наредниот ден, предметот доаѓа кај редовен истражен судија и кај редовен обвинител. Друг. Значи, друг судија, друг обвинител. И оденаш се менува тезата за убиство. Значи, слично како Кумановскиот случај, меѓутоа, не може да има убиство, бидејќи по тоа он се ширела тезата дека со джипот овој одел напред-назад и го газал управувачот на точак. На велосипедот. Затоа што има бандера. Значи, човекот бил заговен помеѓу бандерата и ѕидот. И невозможно е да помине тука било какво возило. Дури и за пешак е тешко, камли за возило. Кога дојде квалификацијата, некој тоа им подкажал на луѓево и затоа дојдува кај мене, бидејќи не е више сообраќајка, туку од наредниот ден, од утрото, започнува водење на постапка за убиство од член 123 од Кривичниот законник на Македонија. И во тој момент јас се вклучувам во истрагата и работам на тоа дека треба да има сообраќајно вештачење, треба да се прави реконструкција, дека е тоа сообраќајка класична. Од другата страна, јавниот обвинител не, убиство е, и сите прашања ги тера на сведоците кон убиство, квалификација убиство.
И сега приказката да ја забрзам, доаѓа пресуда дека а ништо не се прифаќа од одбраната, судијата не прифаќа и судијата платеник, бивши ВМРовец во неговата канцелярија во судот беше штабот на ВМРО за неколку избори. Да му се дозволи на судија да има штаб изборен во канцеларија судска, тоа е нонсенс. Меѓутоа, такво беше времето, што се надевам го надминавме со промената на власта. А реформите ќе дојдат подоцна, не може преку ноќ. Ова што го зборувам е дека се уште нема реформи и не може да има реформи. Бидејќи тие така не се прават со чекање сами да се промени. Треба да ги смени ново дојдената власт. Да, треба да има концепт како да ги реализира реформите што побрзо. И еве ја мафијата гостибарска, судско обвинителска. Јас данов и кривични пријави против судијата и против обвинителот, бидејќи свесно злоупотребуваат овластувања, закон и тоа. Меѓутоа, тоа е како чапката на чапка или гавранот на гавран не си ги вади очите, така и овие. Си правили услуги, си се исповрзале меѓу себе, со пари или без пари, и не мрда ништо, убиство и толку и на крај изрекува казна од 12 години затвор за човекот кој што го сгазил велосипедистот со возилото употребено како средство за вршење на убиството. Во рамките на ова дојде фазата на жалба, се потрефив со солидна жалба, ми ја уважија жалбата, веројатно повисокиот суд и вишото обвинителство видоа дека не се шегувам, дека против секој судија, против секој обвинител давам кривични пријави, ако кајни барем во нивната средина за овој предмет, и ја уважија жалбата и го вратија предметот назад на повторно судење. И до тука можеме да кажеме дека се си било нормално, може би и така требало да биде, но каде е мафијашката работа? Кога доаѓа следна фаза на судење, се менува судијата. А останува истиот обвинител. Судијата го одлага три пати предметот од разни причини, кои што апсолутно не беа важни за постапката, за да почне. Но три пати одлагање по еден месец е три месеци, всушност се давал простор за да се доигра и мафијашката игра на обвинителството и судот во изнудување на пари од семејството на обвинетиот. И сега доаѓа главното. Ми се запали сијаличката дека нешто се случува, кога адвокатот од одштетената страна на албански јазик му се обраќа на мојот клиент, кој што исто албанец. И јас не знам што му збори. Колега, векам, срамота е ова, на што ти личи? Јас сум тука, ти разговараш со мојот клиент. Во судница можеш, поставувам му прашање, а не по скали ни сунот. Не, ова само колку да му кажам, нешто да се разбереме. Бидејќи, деновиве актуелно и законот за употреба на јазиците, па еве добро е да се знае како изгледа тоа, кога во судот секој се избори на својот јазик и може да си прават комбинации какви што сакаат. Бидејќи адвокатот од другата страна му се обраќа на мојот клиент, а на албански јазик јас не разбирам, што е најстрого забрането. Меѓутоа, за мафијата е допуштено. И јас, кога видов дека зборува албански, значи нешто крие од мене, и му реков, колега, може ли да дадам јас кајтеби во канцеларија да поразговараме во однос на доказите кои што ги имам јас, кои што ги имаш ти, па да се сконцентрираме со едно судење да ја завршиме работата. Он рече, ао, нема проблем. И во тој момент, на широкоградост, јас сватив дека човеков ќе се ориентира да се ја наплати штетата од возилото, бидејќи како сообраќајка,
има осигурување од 100.000 евра од штетен настан. А како убиство нема осигурување, нема штета, нема ништо. И мујка мислев дека не му текнува на колегата. И кога отидов кај него, еден од наредните денови, со знаење на моите клиенти, и му викам, колега, те гледам, се мачиш, зошто бе убиство, бе? Зошто бе убиство, немате чарото? Абе, дајте се обраќајка, нека си е како што првиот изражен суди, првиот обвинител дале налог за вештачење на траги и предмети од сообраќајна незгода. Видејќи е класична сообраќајка, не може чипот да се протне помеѓу бандерата и оградата. Зошто снимате филмови, колега? Наместо семејството нема да му го вратат тие 100.000 евра, што осигурувањето ќе ги плати по основ на возилото. Меѓутоа, бар ќе има нешто. А, јас, ситница е тоа за мене. Што е ситница, ме колега? Без 500.000 евра тука на масата, не сакам да разговарам. Они имаат пари, син му работи во странство, нема да кажам во која држава, полни се со имот, со пари, со се, гостивар имаат, во тетово имаат, сегди имаат имот. И 500.000 евра. Викам, колега, ти се шегуваш? Јас не можам да те разберам, че го сватам ова како шега. И што се случи? Доаѓам веќе при крајот. Се случи да судиката на третото одлагање, тоа беше во декември месец, мислам 22 декември пред 2 години, и судиката повторно одлага од без причини, значи им дава уште простор, и кога си одиме, дојде во канцеларијата кај мене, семејството на обвинетиот, и ми викаат, адвокате, види што доби татко. И добива барање званично со писмо, со печат, кај што се бара обештетување од 500.000 евра. Тоа се фрапирав. Меѓутоа, не е само барањето, се а послицата каква е. Наборот мој досек, бранителот или некој друг му го доставил тоа писмено барање на обвинетиот, обвинетиот кажал на семејството и сите ги фатило паника. Како сега ќе дават 500.000 евра? Таткото, значи обвинетиот, сторителот на незгодата, уплашен дека неговиот син ќе има страшни последици, ќе распродаде се за да одговори на барањето на судскава мафија со 500.000 евра. И си замислува во главата како решение да даде. Јас на неговите внуци и син им реков дека ќе дојдам по пладнето во 6.5 часот, во Тетово, за да видам и да го смирам и да апсолутно отстранам било какви разговори дека треба се даваат 500.000 евра обештетување на мафијата, не на семејството на мафијата, демека и обвинителот, кај судијата и кај адвокатот се од парите. И јас, малце од канцеларијски причини, задутнив половина час. Наместо во 18.30, јас легнув во Тетово во 19 часот и одам право во куќата кај што треба да се одржи средбата, и кога гледам возила на брза помош, на полиција, и ме пречекуваат внуците на мојот клиент и ме кажуваат дека мојот клиент се обесил. Како бе да се обеси? Да, рече, се обеси, сега уште е врути, рече. Го симнавме од Црево за прскање на скалите на двора. Практично, човекот си го одземал животот, за да
биде замена за 500 000 евра, што ги бараше судско-обвинителската мафија од обвинетиот надвор од моје знаење и влијание. Значи, имајте го предвид, моето искуство, сигурен сум дека нешто слично се случува и во Куманово. Сигурен сум во тоа, но не можам да ја тврдам, затоа што не сум вклучен во тој предмет и не можам да давам анализа на доказите, освен на таа снимка што ја видов. Според мене, ова брука апсолутно докажува дека ни за милиметар старите кадри во судството, во обвинителството не може да ги изнесат реформите на плечи како што тоа го замислувавме со промената на власта, со разноразни странски стручњаци кои што доаѓаат да ни даваат совети, да ни кажуваат забелешки, каде треба да се коригираме во правораздавањето и слично. Со други зборови, сакам да кажам дека мафијата уште вирее и Заев не направи ништо за промена на мафијата, туку само тој ја забетонира мафијата, бидејќи сметаше дека треба да се сврти сега на надворешната политика, повеќе околу признанието на Македонија, а дека се друго ќе си дојде на ред, но еве како што гледате, не доаѓа на ред. Ни име се решува, ни Европска Унија не прима, а реформите го заминуваат и разочарувањето кај гласачкото дело веќе полека-полека зазема се поголем замав, затоа што не се гледаат реформи, дури ни од една обична работа. Краците што ги опљачкаа над 18 милиарди евра, се шетаат по судовите, си даваат интервјуа секој втор ден на скалите од кривичниот суд, ама ниту мува ги лази. Парите се кај нив и кај нивните одвластени лица кои што ги раководат парите во нивно име во странство. Значи, реформите Заев треба да ги направи. Тие што се околу него или немаат храброст да му кажат, или не знаат, нека побара стручна помош, јавно, не тајно, не дискретно, нека побара помош, ја знам како да му кажам тоа. Ќе ангажира канцеларијата, еве гледате како јавно зборувам за сите нешта. Господине Панчевски, да позборуваме за законот за употреба на јазици. Околу таа тема врие како во кутел, двата политички блока со различни ставови. Законот за употреба на јазици не е дел од реформите, меѓутоа дел е од рамковниот договор. Председателот нема да го подпише указот, значи стои со цврст став, сите тоа го знаеме, па ќе има употреба на овој закон за јазици или не? Вашето мислење ве молам. Јас се сметам за професионалец, не сум експерт во креирање на закони, ниту сум експерт од уставната материја, но сум практичар и знам дека веќе ние немаме закон за употреба на јазиците. Дали го сакам Ѓорѓи Иванов или не го сакам, дали го поштувам или не го поштувам, значи, дали ќе го крстиме со уште некој накарадно име, бидејќи јас сум првиот кој што кажа Дивов Селен, председател во председателската палата, со лажирање на избори и со фалсификати, дојде на тоа место и во двата мандата. Значи, но ако ставиме форма дека председател имаме и не подпишува указ, тогаш немаме закон. И како што минатиот пат кажав, на вашиот аудиториум, дека практично треба да се прави нов закон, доколку овој веќе од 2008 година коригиран во 2011 веќе не ги задоволува потребите, треба седнат стручњаци, не политичари, не тие со автоматски пушки што со присилба влегуваа секаде, па сега сакаат и
креатори на закони да бидат, бидејќи затоа ниту се стручни, ниту се квалификувани. Може би не сум ни јас, но затоа постојат експерти, постојат стручњаци, кои што државата може да ги ангажира, и тие имаат јавни трибини, јавни настапи за секој да може да даде некоја корисна идеја, некој корисен совет, некоја оценка која што ќе ги унапреди односите меѓу националностите во Република Македонија, не само меѓу македонската и албанската, туку меѓу сите националности во Република Македонија. Проста причина што невозможно е да се зборува дека се дискриминирани, кога ги имаат секаде сите права да го користат мечениот јазик, сите, и албанците. Како најголем процент од малцинските државјани во Република Македонија. Со други зборови, овој закон во моментот му користи само на Али Ахмети и на Никола Груевски. Али Ахмети да си ги поврати позициите што ги изгуби кај албанското гласачко тело, деме со националистичките изливи, кај јас не дозволам, закон има, вака, онако, значи, со неговите настапи го подгрева гласачкото тело во смисла, види што ни прават македонците, сеја што ќе им направиме ние. И обратно, Никола Груевски, не Мицковски што му е сега соодветната замена председател на ВМРО ДПМН, туку позадината е Груевски, го видовме кој си стопори на работното место на председателот на собранието и на неговите помошници. Си стопори Никола Груевски. Да се тепа за покаже колку е тој за македонците. Всушност, тој е за себе, за да нема постапки, за да не ги врати опљачканите милиарди евра, заедно со неговиот брат учет и Љупчо Георгиевски, неговиот прв патрон, веќе првите пари Љупчо не знаеше леп да купи, а не пари да краде од државата. Го научи Никола Груевски. Со друга група луѓе, кои што може би некоја ќе бидат интересни, ќе ги спомнувам. Значи, законот за употреба на јазиците не постои и најдобро е да се смири атмосферата, за да не се подбуцне национализмот кај никого, бидејќи тоа е најлесното, а во таква една ситуација најуспешно владеат ВМРО ДПМН и ДУИ. Значи, да не им се дозволи никому да направат провокација која што ќе ги задржи на власт и ќе им ги зајакне позициите на ВМРО, ДПМН и на ДУИ. А со нормално разговарање, бидејќи Али Ахмети, колко што знам јас, нема купено диплома за факултет, иако е на постерите фотографиран со книга, дека чита, но ќе си најде соодветна замена, има прекрасни стручњаци во албанската популација, кои што се и доктори на науки, кои што се и магистри, кои што се и граѓани пред се, бидејќи националистите се зачаурени во своите куќерки како полжави, а граѓаните се широки, тие се граѓани на цел свет. Не е важно дали се со македонско, албанско, српско, влашко, турско, ромско и стично етничко потекло. Сега ќе ви кажам една мала анекдота, што ми ја кажа една господја, ромка, и тоа деновиве. И дошле на гости некои незини пријатели, кои што работеле на некој од пазарите во Скопје, и дошол, она продавала тамо нешто кромпири, како што разбрав, или не е важно, земјоделски производи, и дошол муштерија и се обраќа на албански јазик. Таа му вика, кажи ми на македонски, не те разбирам.
Тој повторно кажува на албански јазик што сака. Таа му вика, ама вистина не те разбирам. Кажи на македонски од што сакаш, колку сакаш да ти дам. И тој и вика, како може да не знаеш албански? И таа на македонски вика, како може да не знаеш албански? А таа му вика, па што не ми кажеш на цигански, бе? Ќе те разберам. Што не научиш ти цигански? Значи, во оваа смисла, јазикот разединува, не обединува. Затоа, страстите малце треба да се легнат, за да може да се даде збор на науката. Затоа има школовани албанци, школовани македонци, школовани срби, школовани власи, школовани турци, школовани роми. Нека седнат, нека разговарат, но јавно, не позади зависи за да се смета дека некој некого подкупил, бидејќи овие преговарачи имаат милиарди. Значи, секој може да го купат, како што го купија хан, еве гледате што правен, хан дојде овде да средува, што се среди две години? Ништо, затоа што 500.000 евра во джепчето му се, и во септември 2015 година 105, значи 605.000 милиони евра му се во джепот, за да го одржуваат хаос. И еве како што гледате, нема ништо што нешто ќе ни каже дека за 5 дена ќе се реши, за 15 дена, за 150 дена. Туку е се во некое движење и сите само ни дават позитивни зборови. А, добро, напредувате, се движите напред и така натаму и така натаму. Сакам да завршам ова, да кажам дека со неподпишувањето на указот не може да се стрела човекот, нема кривична одговорност човекот, не постои таква одговорност, како што слушам по телевизиите, сите си придаваат до значење, но едноставно нема закон. Кратко и јасно, нема закон, шом нема закон, седнете, правете нов, ама со стручњаци на чело. Предлагам да погледнеме еден блок реклами и ќе продолжиме со актуелности. Ве молам, Рижија, блок реклами. Авангарната граска или патувачка убавица ќе се паркира во мојот двор. Kia Ceed од 12.590 евра. Почувствува ја забавата на возењето. Дете, или кога твоето дете ќе тргне по својот пат. Тоа е времето кога можеш да живееш како што сакаш. Тоа е времето кога можеш да ја слушаш твојата музика гласно. Или да експериментираш со себе. Без да се плашиш, да се изволкаш. Време е да живееш по своите правила. Новото Kia Rio. Твое време, твои правила. Вртете нов лист и стартувајте ја најсилната емоција. Засилете ги вашите очекувања. Очекувајте активирање на сите сетила. И забрзајте кон новата инспирација. Поставете го сигурносниот појас. Полетуваме. Новиот Kia Sportage. Моќно привлечен. Kia Motors Македонија.
Поштовани гледачи, продолжуваме со емисијата Актуелности. А вториот дел од емисијата и виднаш моето следно прашање до господин Панчевски. Зборувавме за председателот, за употребата на законот за јазици, ке се потпише или нема да се потпише прашање. Малку метафорично ке ви поставам едно прашање. Дали спурските кладилници ке го стават на кладба председателот Иванов баш околу оваа тема, ке потпише или не? Па видете, веќе почна една атмосфера на навивање за и против. Педни викаат спротивно на уставот, спротивно на законот. Другите викаат спротивно на уставот, спротивно на законот. Значи, како што кажав пред малце, апсолутно законот не постои и треба се прави нов. А такво нешто кажа и председателот, поранешниот председател на Уставен суд на Македонија, кој што е сега во пензија, на директен разговор на не една од телевизиите, каде што седи како гостин Талат Џафери, председателот на парламентот, а како медиски гостин преку телефонија, али не знам како тоа, со екрани разговарат. И поранешниот председател на Уставен суд кажува дека што не подпишува председателот, нема закон, не може, нема сила која што ќе го натера да стави подпис на, како се вика, на актот за законот за носење на законот во службен вестник на РМ. И во рамките на ова, Талат Џафери, на човек кој што со години се занимава со уставна материја, практичар од Уставен суд, Талат Џафери му држи предавања. Денеке може со два подписа, он ќе стави да... Значи, сите се прават законодавци, а всушност е тотално беззаконие. Може би ВМРО е тој кој што го започна со многомесечното долго облекување на примопредавањето на власта и слично. Па во рамките на тоа невообичаен беше начинот на создавање на новото парламентарно мнозинство и слично. Ама тоа се ретки случаи кои што не смее никогаш више да се повторат. А ова, како тоа да дава сила, дека секој нареден потез во парламентот треба да биде што по-голема злоупотреба на законот, што повеќе покажување на мускули, што повеќе иронизирање со тоа, сега ќе ви покажеме и слично. Овие поранешните големи ВМРовци се со полни джебови пари, со опљачкани пари, на нив им одговара ваквиот хаос, ваквото беззаконие. Значи, треба да се стави ред и одма ќе си дое на ред, на дневен ред, главната работа. Но сега главната работа е споредна. И, да одговорам директно на вашето прашање, јас во кладилниците никогаш не сум легол, нема ни да влезам. Меѓутоа, многу добро знам, бидејќи сум учествувал некогаш и во оформување на законити коцкарници и слично, во правење на документација и така, како адвокат, како адвокатска канцеларија. И сакам да кажам дека доколку го стават Иванов, ќе подпише или нема да подпише и сооднос за плаќање на премија и слично висок, ја сакам да кажам дека нема да подпише со сигурност, така да тој што ќе се клади дека ќе подпише, ќе изгуби. Но, од друга страна, можно е тоа да го играат смислено, како што досега 11 години игра смислено ВМРО со ДУИ. Може е целта да се создаде атмосфера за еден мал меѓунационален судир. Па затоа да го искористам баш и оф медиум и да кажам да останат гледачите и да советуваат нивните роднини и комши и да останат со ладни глави, бидејќи ова не е суштествено прашање за кое што треба вклучување на целата македонска јавност, независно од која националност. Значи, ова е прашање што ќе се реши само по себе, во некоја догледна иднина,
дети постои закон за употреба на јазиците и да не се дозволи национален суд, бидејќи ние сме сведоци на една фиктивна воена ситуација во 2001 година, кога Западот донесе негде околу 3.500-4.000 терористи, платеници, да ги ликвидираат нашите безбедностни сили, без да знаат дека на Западот ќе му требаат такви обучени платеници за да ги носат во Афганистан. Затоа што овде се случуваше зимото, пролета и летото во Македонија, а есента во септември ги срушија облакодерите во Америка. Така да, тоа беше па повод за Америка да искочи во освојувачка војна во Афганистан и во земјите во Блискиот Исток, третирајќи ги сите дека се терористички земји или го финансираат тероризмот. Но, у ствари, они отидат да ги пљачкаат тие држави и да им ги срушат системите. И да забошатат дел од парите на тие држави кои што беа во амерички, германски, француски, швајцарски, итальјански банки. И сега никој не зборува за тие пари, како на Гадафи, да речеме. Во Америка му се заробени над 600 милиарди долари. Слушнал ли некој изминативе години, од која го тепа Гадафи, дека Либија си ги бара парите назад? Не. Во рамките на Гадафи, еве дури сега се отвора истрага против Саркози, поранешниот председател на Франција, бидејќи додека беше жив Гадафи, кога му се стрмеа дека ќе го срушат како диктатор, тој кажа, овој диктатор во Франција има толку и толку милиарди евра, но и јас сум дал во кампањата за председателските избори на Саркози пари за неговиот избор. И сега он нека дојде да нападне. Тој што сум го создал јас со моите пари. И гледате, веќе почна истрага против Саркози. Да. Во рамките на вашето прашање, уште еднаш, сакам да кажам, не би типувал дека Ѓорѓи Иванов ќе го подпише законот, но тоа не е катастрофа, не е тоа крај на светот. Со мирна глава и со желба за средување на демократско општество, тоа лесно ќе се надмине. Посебно што ништо во моментот не им фали на албанците, освен ако сакаат да имаат федерална единица, тоа значи дека не се честни, па преку јазикот сакаат нешто друго да направат. Так. Господине Панчевски, дали устана закупана вистината за смртта на Никола Младинов? Го заборавија ли случајот, господин Верушевски, господин Заев, за смртта на Никола Младинов? Вака сега, јас не знам што има Заев, освен што сум чул дека добил некакви информации. Не знам што има Верушевски, бидејќи Верушевски се наметна како човек кој што има докази за случувањето со Младенов, а всушност ни тој, ни тој немаат, иначе да сега тоа ќе го активира, ги немаат главните докази. А главен доказ е, постојат тонски записи, каде што Сашо Мјалков, Тодоровски радникот се во директна врска комуникацијска за тоа што треба се направи со Младенов. Таков доказ тонски постои кај некој од моите клиенти. Таков доказ постои каде што може со сигурност да се утврди дека мобилниот телефон е свесно земен од полициските службеници што биле на увидот на лице место и даден на тогашниот шеф на Државна безбедност, бидејќи некои од моите клиенти ми тврдат дека постои комплетно преснимување на се што има телефонот мобилен на Сашо Мјалков, ќе речам, на Никола Младенов. Тоа што го има земено, некој си го приватизирал од поранешните функционери на МВР, мобилниот телефон, тоа постои како доказ, преснимено е се. Значи, во однос на возилото,
По моји сознанија, не мора да е така, но по моји сознанија е дека сообраќајното вештачење е лажно побарање на тогашните раководители на МВР. Затоа што возилото се движело со 80 км на час, а прикажано е како се движело со над 180 км на час. Тоа е намерно изконструирано за да се сокријат трагите од убиството. Бидејќи сите докази кои што може да се чујат, а може би да се видат, бидејќи не знам сега како е, но знаев дека доказите, трагите што ги имал во Крим техниката во МВР, се преправани за да испадне дека е сообраќајка. Во рамките на ова, значи, не знам Заев дали го имал ова, тој може само надчул, бидејќи јас сум чул дека кажал дека ќе искочи наскоро на виделина доказниот материјал за убиството на Никола Младенов, ама не искочи до сега. Слушам специјалното јавно обвинителство дека се занимавало со предистражни действија во врска со тоа. Ама, јас јавно викам, постојат докази, постојат луѓе кои што ги имаат доказите, ама никој не доаѓа да ме праша каде се, кои се тие луѓе и на кој начин да се стапи во контакт за да може да се обезбедат доказите. Но дека е убиство, убиство е. Тоа е сигурно. И ќе искочи тоа на виделина. Ми се чини многу брзо. Така, господине Пантарски, вие сте секојдневно во судовите, вашата професија е таква. Па кажите ми, се чувствува дека судовите се технолошки вишок. Го делите ли вие ова мислење како голем дел? Како да не? Просто на човек да му дојде жал. Што направија од правораздавањето? Одете во помалите места во Македонија, немаат предмети. Вишок се судиите. Немаат предмети зашо нема луѓето пари. А и нема луѓе више во Македонија. Иселени се. И практично, во моментот, вистина, судовите се буквално вишок во Република Македонија, бидејќи порано решава по директива на криминалните владеачки структури, а сега не решаваат ништо, бидејќи нема криминални владеачки структури, ама нема нови судски структури за да разработат нов систем на правораздавање. Како, например, златната работа која што судовите си ја има, ја препуштија на нотарите, сега нотарите наместо само заверки да прават, сега тие право раздаваат, ја презема улогата на судовите. И со самото тоа го презема и буџетот од судовите. Со платните налози и слично. Она што е сега актуелно меѓу адвокатите и нотарите, лично мислам дека на вистина судството е паднато не на колена, комплетно е изместено од особината во која што треба да функционира и затоа е потребно господинот Заев на вистина не со правење комбинаторики министер заради коалицијата е од оваа партија, па не знам заменик заради коалицијата е од онаа партија. Тие си даваат само предлози за да си ги домат или вработат своите партиски членови. Но тоа не се реформи. За реформа треба да се викне доктор на правни науки, кој што, како што го гледам, она момчено пред два дена или вчера на некоја телевизиите од Левица, кој што се врве со знаење, со политиканти. Бидејќи, сите што се во политичките партии се политиканти. Нема тамо стручњаци. Заев катастрофална грешка прави што не си ги зајакнува тимовите со званични, јавни, овластени стручњаци, докажани стручњаци.
за која ќе биде тоа јавно. Тоа значи нема можности да се прават дубари. Или знаеш па ќе направиш, или знаеш, а не си го направил заради тоа што те подкупил некој, ти дал повеќе пари. Значи, или те ангажирал за некакви други идни високи комбинации. Значи, Заев треба што побрзо да формира јавно стручни тимови, како што едно храбро момче, не знам од која партија е, како директор на Завод за статистика, што овие денови јавно зборува, дека нема потреба од формирање на партиски комисии за изборите следни, односно за пописот следен, извинете. Затоа што тоа е работа на државната институција и таа треба да одговара. Не може државната институција да биде под влијание на некоја партиска врхушка, истично бидејќи партијата сака прави смут за да владе. А граѓаните сакаат да влијат со гласот, ама да влијат на глас, на стручност, не да влијат на политиканство и на луѓе кои што им ги изместија основните, како да ги кажам, погледи на живот, наместо пензионерите да гледаат да се отвораат простори за вработување на своите синови, ќерки, зетови, снаи, внуци и слично, пензионерите со Груевски се препородија, бидејќи почувствуваа дека се тие иднината на Македонија. А каде е сега иднината? Преку граница. Пензионерите кај се е сега седат и овкат и викат дека нема пари, дека им се тешки извршителите, кога им тропат на врата. Па како ќе имаат пари која не размислуваат дека тие нивни 500 денари што им ги даваше власта еднаш годишно како награда, дека тие 500 денари ќе му пропаснат 5 генерации дома на пензионерите. Но што да правиме? Тоа е гласачко тело во моментот изгубено, занесено дека е во полна младост наместо во старост, иначе не би биле пензионери, и се случува тоа што се случи. И не знам колку ве задоволив со одговорот на вашето прашање. Благодарам. Следното моје прашање е зашто служи НАТО, а зашто служи Москва? Каква е руската позиција според вас во Македонија во моментот и во иднина? Тоа ќе се, значи НАТО, јас јавно зборувам со години наназад дека е тоа агенција за обезбедување. Тоа е една политичко-воена формација која што имала смисла кога постоел и Источниот сојуз, Варшавскиот договор, каде што земји здружени со Советскиот сојуз, овде земји здружени со Америка и со Германија и со Англија и со Франција. Значи, по распадјањето на Советскиот сојуз се губи и со рушење на Берлинскиот зид се губи и потребата и смислата за НАТО, бидејќи нема више Варшавски договор. Најголемиот дел од земјите или ги осиромашија, или ги припоива кон Европската Унија од Варшавскиот договор. И сега, прашањето на кому служи НАТО? НАТО служи на капиталистите, на профитерите, затоа 5% од светското богатство припаѓа на населението со милиарди луѓе. А 95% од богатството е во една мала група на мултимилиардери, кои што всушност имаат основна цел милиардите да си ги сочуваат и да ги оплодат. А за тоа им користи НАТО. Бидејќи НАТО е платеничка организација која што оди да освојува извори за нафта, извори за газ, да организира обезбедување на патот на дрогата, како во кинеско време што било патот на свилата, сега е патот на дрогата. Бидејќи дрогата е високо доходовна стока на светскиот пазар. Оружјето исто така. Значи, НАТО повеќе се грижи за профитерството,
и за пљачкањето, отколку за обезбедување некаква сигурност или демократија. Еве сега ќе ви кажам еден пример. Ама не ми дозволувате многу да зборам, бидејќи јас сум како рудник. Порете ве накратко. Значи вака. Во мојата канцеларија во времето кога дојдоа овде натовци во Македонија пред да се изврши нападот на Југославија, на Косово и на Србија. Значи, дојдоа кај мене со препорака да им отворам простор да внесат компјутери во Македонија. Бидејќи во тоа време, граѓаните можеа да имаат персонални компјутери, меѓутоа, за тоа треба да се исполнуваат посебни услови, формулари и така натаму. И сега, бидејќи улогата на адвокатот е да му помогне на клиентот, да го советува, ако знае како, и тие ме праша како може да внесат компјутери во Македонија со тоа што да регистрираат фирми. Значи, не во рамките на нивните воени команди во бојните гарнизони што беа околу Скопје и во Скопје, туку да отворат фирми со друга намена, трговска намена. Јас се чудев како може тоа да биде и еве сега ќе го доближам ова до моје сознание и искуство до вашите гледачи. Јас им советувам дека забрането е да се внесуваат персонални компјутери, но не е забрането да се внесуваат делови. И дека со внес на делови за компјутери, нека си ги монтираат, нека си ги направат компјутери. Тоа се погоди како полн погодок. Јас многу важен адвокат, бидејќи го кажал вистинскиот рецепт. Меѓутоа не знаев после тоа дека тие компјутери и таа технологија што е увезена, кога отидов да го видам производот на моето адвокатско ангажирање, освен парите се разбира, и угледот, и кога ми рекоа да ги соблечам чевите надвор, пред да влезам во бараките во поранешна Славија. Сега тие бараки нечи си ги нема. И на нивно место градежната мафија направи една огромна населба со згради, за стамбени згради за живење. И сега, која ми рекоа да ги собујам чевлите, јас се чудев, бидејќи никаде, никогаш не сум собул чевли. Значи, во секоја куќа кај што сум легол, заради тоа што не дека јас се правам важен. Меѓутоа, нозете не мисле да бидат надвор од чевли, која одам кај некого на гости. И ми рекоа дека морам, ако сакам да влезам натре, и јас ги собув чевлите, влегов во таа просторијата каде што беше инсталирана таа технологија компјутерска и ми рекоа тука не смее воздухот да биде под тој и тој процент на топлина, на влажност и дека не смее да има прашина, не смее ништо и затоа ми се извинуваат што и они ги собуваат чевлите, одат по чорапи, а и јас. И потоцна дозна дека тоа било ствари најголемото шпионско место на ЦИА, ама тоа не го знаев кога давав правен совет. И после тоа на друг начин се прошири, па доаѓа кај мене, ќе седнат во канцеларијата за прием, ќе стаат кутиче пред нив и се разговараме за тоа како да искористат, бидејќи во нивните држави, се што е за НАТО е без одано чување. Не се плаќаат даноци, не се плаќаат царини за шетење на стоките, на артиклите, прехрамбени, текстилни, не е важно какви, акцизни, не се плаќаат никакви давачки и нека тоа им е шансата без оптеретување да донесат стока овде, а во собствените војни кампови да наплатуваат тој и да профитираат. И јас им рекол да си формираат
trgovски друштва и јас информира трговски друштва и они фино убости се збогатија во камповите. Тоа е НАТО, тоа е една агенција за обезбедување или платеничка организација за освојување или за правење разни профити по разни основи. А што е се Москва? Москва, според она последното што го чувме, е земја која што ни прати сигнали. Дека нешто некој ни спрема, а ние не знаете кој е тој, па мислиме дека и они ни спремаат нешто. Иако пред, може би, пола година или една година, Путин јавно каже за Македонија, дека тоа е колевката и на нивниот јазик, на нивната култура. Така, буквално тоа го каже за Македонија. И сега човек што ќе каже дека Македонија е колевка на словенството, колевка на писменоста и на нивната култура, и ти не можеш да се сомневаш дека се тие добронамерни, посебно што до сега не сме имале лошо искуство со нив. Секогаш сме биле позитивни. Фабриките за чевли во Македонија што произведува по 2-3-5 милиони парови чевли ги пласираа во источниот, на источниот пазар. Кај нив? Се што ќе се произведеше од тука, што не може да пройде на запад, ќе се продаде таму кај нив. Македонија живееше, освен од конвертибилни девизи долари, и од клирински долари, руски. Значи, немаме лошо со нив, во минатото, дури имаме почетокот ние херојски. Македонија застанала рамо до рамо со таа огромна Русија во уништување на фашизмот. И Македонија е меѓу малкуте земји кои што биле на вистинската страна за разлика од нашето обкружување. Бугарија, Романија, Мађарска, Австрија, Италија, Албанија, Грција, кои што сите биле со фашизмот. А ние сме си биле со вистинските, со антифашистите. Значи, и од тој аспект имаме позитивно искуство. Што да очекуваме во иднина? Во иднина НАТО ќе сака да ни прави од нека разноразни филмови, како, например, сега што беше вежбата, пред една недела две, меѓу амбасадата Америчка и нашата полиција. Дали се синхронизирани или не? Зашто да се синхронизират? Дипломатско престаништво да се синхронизира со обезбедување од вид на тврдина, воена. Тоа значи дека нешто се спрема и затоа на русите само треба да им бидеме благодарни, бидејќи треба бидеме многу внимателни за тоа што не очекува во наредниот период. Може би дел од тој заговор е и атмосферата што е создават во врска со законот, затоа беше наметнат законот, преку ред да влезе, со приоритет да влезе, ако нема приоритет, бидејќи овде кога се комуницира, овде се живее со децени и никој никаков проблем нема. Се школува на својот јазик, никаков проблем нема. Меѓутоа се измислуваат проблеми за да се создаде нешто. Значи, јас само едно ќе кажам, во што ги разликувам русите во однос на американците или на западњаците со НАТО. Овие се исклучиво заинтересирани за освојување профит, а овие се исклучиво ориентирани за сочувување на свеста и совеста на граѓаните. Како, например, никогаш не сум видел ни на филм, дека кога чекаат трамваи западњаците или автобуси, или на аеродром, да бидат со книгите во раце. Никогаш не сум видел тоа. За разлика од тоа, за источниот блок, за Русија, сме гледале секогаш. Сите се насочени кон читање, кон писменост. Секој слободен минут го користат по читање, додека чекаат трамваи, тролейбуси, автобуси и стично. Мене никој не ми дал ангажман додам во Русија да е посетам па за тоа што ја рекламирам. Сакам да кажам дека апсолутно немаме ние опасност ни од Западот, немаме опасност ни од Истокот. Најголемата опасност сме ние самите,
бидејќи еве гледате, ВМРО што направи опљачка државата. Со ДУИ се здружија, направија коалиција, хоп, 20 милијарди евра од буџетот ги лапна. И сега се они демократи и они се високи политичари. А устварите ја се припадници на исклучиво на група криминалци кои што имаат своја држава. Си имаа, но се уште остатоци од таа структура во голем дел постои во сегашнава, како да кажам, сегашнава нова власт. И моето последно прашање, господине Панчевски, вечерва до вас. Кажете ми, кој е единствениот спас за Македонија? И колку, според вас, македонците се сплутени и спремни да застанат на браникот на нашата татковина Македонија? Вака се. Значи, прво што направија предходната власт, ги избрка младите. Обично младите се тие што застануваат на браникот на државата. Ама пошто Кркорат сревата како мојве вечерва, пошто не сум ручал веројатно квалитетно, пошто Кркорат сревата, децата мораше да заминат. Со дипломи кои што овде не им значат ништо, освен да мијат чаши во кафичи и под услов ако најдат таква работа, а надвор на некој им значат, на некој не им значат, но надвор имаат барем екзистенција, овде немаат ни тоа. Значи, на браникот на татковината, тоа е кога ќе почне некоја војна состојба. А овдека војна состојба нема и не може да има. Овдека кај нас не може да се судри исток и запад, не може да се суди Америка и Русија. Ќе се судрат тамо, кај што им се оружјата, тешки балистички ракети, кај што им се подморници, бродови со атомски оружје и слично. Не, што ќе прават овде? Ќе си фрлат патлижани се овие што ќе стасат нашите, кои што нема кој да ги купи, бидејќи претловење пазарот со турски патлижани. Значи, дури ни патлижанот како оружје не може да го потреш. Овде нема војна. Овде ќе има само хаос внатрешен, кој што добро го дозираат и го контролираат. Амбасадори, преку амбасадори и европски представници, и сите, практично, нема овдека потенцијал за да застане, за да брани некого. Во некои војни порано, балкански и слично, ги делеле македонците за рекрутација во бугарска војска, во грчка војска, во српска војска, ама сега нема конфронтација, се бугарите се во Европска унија, со кого ќе се судрат? Грците се во Европска унија, со кого ќе се судрат? Практично, не постои теоретска можност за војна. Постои само теоретска можност овој хаос да оди во недоглед, додека не се исцеди и последното богатство што Македонија го има во моментот, а тоа се прекрасната, се уште недопрена природа, неисечени дрва од Скопска Црна Гора или од Шар планина или уште од некоја од планините што ги соголуваат криминалците, а покрај нив седат новите властодржци и тие предходните како лица кои што ово сега се ќе даат за природата, а уствари се направија да се уништи природата, да ја опаричат и да се симнат по градовите, да направат диво градби, за да се симне населението од целата, да дојде во градовите, за да им даде поддршка на криминалците преку политичките структури. Во рамките, значи, на ова, сакав да завршам со следното. На браникот на татковината ќе застанат само младите, кога викам браникот не мислам на судир, туку лица кои што би можеле да изнесат Македонија на една повисока точка, се тие што шетаа по улиците, од шарената револуција и заев да направи нивниот потенцијал да не го угаси со административните привилегии што се добиваат со вработување во државната администрација како награда. У ствари, тие си ги пасивизираат лицата кои што беа предводници на сите промени. И ќе бидат и треба да бидат предводници на сите позитивни промени кон граѓанско општество во иднина. И
за на крај, повторно да кажам, да подсетам, дека најголемите непријатели на Македонија и криминалци, Љупчо Георгиевски, Никола Груевски и Саша Мјалков, се уште не ги вратиле парите кон мене. И стално ќе ги спомнувам додека не ги вратат парите, бидејќи тие имаат милиарди под джебовите. Ама моите пари се заработени со професијата моја и ги потрошив во повисок интерес за Македонија, за подготовка за одбрана на Македонија во Хаг. На нашите 25 што требаше да бидат судени, а стена се остана 20 судени, едниот ослободен со 4 години излежани во затвор, а другиот ослободен со 8 години излежани во затвор. Значи, го повикувам Љупчо Георгиевски, на вистина више, крајно време, зашто ќе ја дадам и кривичната пријава за велепредавство, перење пари и се. Доколку тоа не го стори наскоро, да ми ги врати моите пари. А доколку службените органи за прогон пројават интерес за доказите, за сведоците и слично во однос на велепредавства, во однос на перење пари, на злоупотреби на службени овластувања, апсолутно стоем на располагање. Сега да речеме, се среќавам со идеи дека еден од поранешните министри на Љупчо Георгиевски во владата, министер за економија, кога се продава оние загубарите со закон во Република Македонија, си ги изнаполнија бисаѓите со мито, за да дадат фирма на мене, треба да дадам мито толку и толку на тој. Затоа што тоа државата после го финансира откупот на загубарите. Така да, Фатмир Бисими, кој што се споменува за иден гувернер на Народна банка, сметам дека сам треба да се повлече, иако слушам дека е во тимот на Зоран Заев, како стручњак, експерт, меѓутоа, сите што беа во времето на Љупчо и во времето на Никола Груевски, јас не би ги ставал да бидат нови, високи функционери во Република Македонија, со надеж дека тие ќе извадат Македонија на некој прав, граѓански, професионален пат. Кога зборев за Љупчо Георгиевски и неговите тогашни министри, зборувам и за Сашо Мјалков, без оглед на тоа што се наоѓа тој во судир со законот по повеќе обвиненија од страна на специјалното јавно обвинителство, меѓутоа, тој не ми рекол дека не ги земал 800.000 швајцарски франци, ниту, па му кажал на неговиот перач на пари да ги наде 800.000 швајцарски франци, да ги вратам на луѓето што ги пратија од странство во Македонија како парична помош за подготовка за одбраната на лицата што требаше да бидат судени во Хаг. Господине Панчевски, ви благодарам за учеството во емисијата Актуелности. Се гледаме, се надевам на ридната недела. До тогаш ви посакувам се најдобро. Благодарам и на вас на поканата. Благодарам. Почитувани гледачи, ја следевте емисијата Актуелности, репризното издание на оваа емисија, следите утре во 15 часот и 30 минути, сите предходни емисии на YouTube и Facebook. Ви благодарам, поздрав и пријатно.